Postojat mnogo legendi i dokumenti kako gradot go dobio imeto. Според едни, името на градот Битола му е дадено од крал Толе. Кога тој се борел за градот, тога луѓето викале Битоле. Друзи пак мислат оти името на градот му е дадено од зборо обител или живеалиште, чунки тамо имаше 72 манастири. Почетоците на неговото постоење датираат од 4. век пред нашата ера, кога се верува дека Филип II го формирал градот Хераклеја Линкестис. Тука врвел патот Вија Игнација, со што Хераклеја станала важен културен и стопански центар. Со доаѓањето на словените, и тоа од племето Прсијаци, во непосредна близина на Хераклеја, изникнал нов град. Се смета дека племето Драговити ги поставиле темелите на денешниот град. Царот Самуил ја избрал Битола за едно од своите престолнини и во неја изградил раскошен дворец. Во 1015 година византискиот цар Василий II ја завзел и Битола. Во 1382-83 година градот е завземен од турците. Преземале турците нашите места, дошле и Битола да ја преземат. Лесно не можеле Битола да ја преземат, чунки крал Тољо се биел од калето. Тики бајаѓи време се мачеле дури да ја преземе. Крал Тољо тогаш бил опколен од секаде. Арно ама направил еден маривет. Чунки беше го опкоал калето со штици и вапцани со боја да прилега на железо. Беше курдисел и на ветер тапани да буваат во калето. И се така се плашеле за јуриш да сторат.
Турнама една баба разбрала оти крал Тољо, беше обградил калето со штици вапцани со железна боја и тапаните на ветер му биле клаени, а тој избегал од калето. И му кажала на турците за тоа нешто. Турците и поверувале и влегле во калето да го презеле. Бајаѓи време се борил крал Тољо со турците, при што бил со мала војска. Од селото Буково, колку полсат, имат една тумба и се викат Порикале. Чунки на таа тумба имало во тоа време едно кале направено од крал Тољо. На таа тумба сега има лози. Годиње му се сонило на костета мифтарот пари во лозијето. Според старите, како кажуваат, таму било азното на цар Тољо. Мнози на тоа азно го барале, бреи френци копале тамо, ем со царски ферман, арно ама никој не го нашол, ни пак ќе го најдат. Чунки било заречено од крал Тољо, за кој знаит кога да се најди. Проклетата баба што кажала калето од Тољо, пак таа го предала и големиот манастир Свети Ѓоргија за да го најдат и да го преземат. Тој манастир бил сегашната джамија што е во Битола кај Овчки пазар. Во тој манастир имало 400 калугери, од која видоа калугерите оти турците го нашле манастирот, затвориле портите и наточиле остро сабјите и ножеите. 500 души турци на јуриш беше му влегле во манастирот. Арно ама, калугерите, при се што биле набожни, беа и исекле сите до еден. Главатарот од турците многу се беше налутил и прати голема сила да така го беа освоиле и тој манастир. Сегде кај што преземале турците градои во тоа време, ретко во град расипале црква или манастир. Чунки биле набожни и се бојале од светецот. Арно ама во град Битола не се бојале од 72 светци што биле во црквите. Чунки биле се налутиле многу на калугерите, дека и погубиле 500 мина турци што биле влегле во големиот манастир. И така, од кои и освоиле сите манастири, турците беа расипале сите и на секој манастир направиле по една џамија.